Еве, на 10-та поред манифестација Зелникот на Баба, дел од оној музички забавен дел од на манифестацијата и Блага Петреска, која што веќе е до мене, како што знам, не сте за првпат на оваа манифестација. Јас ја почнав. Почнавме на земја, немаше бина, али беше и тогаш преубаво, али сега на вистина премногу публика од цела Македонија. Драго ми е што прераснал Зелникот на Баба како манифестација единствена во Македонија, со олку публицитет, со олку интерес од народот. А и многу ми е драго што сум во Провишти, Злетово, Кратово, тоа е најкроткиот дел од Македонија. И тука е Македонија. И јас се чувствам тука права пејачка на македонската нација. На другите градови може би се меша и српско и повеќе така, али овде кај навистина се корените на Македонија. И благодарам многу што ме поканивте, што сум присутна овде и што ги добив овие големи аплаузи од мојата публика. Колку Блага знае да се учи Зелник? Јас две сестри бевме и тројца браќа. Ја ќе се учам, ама на мајка ми сукалото беше многу танко. Ја почнав да сучам со овој темперамент мој, се свити като атестото на сукалото и не можев да го извадам, вака го тргнав и викам, никогаш нема да фатам веќе сукало. Тоа ми се случи со сукалото и со машината за шиење. Само што почнав да шијам, а сестра ми шие, мајка ми шие, ајде јас, он ме скрши фиглата. Значи, мојата енергија не трпи ситни и работи кои што треба да траеш. Полека да ги работиш. Јас сакам се брзо, се наеднош и затоа не знам да сучам. Покрај што знаете, сакате брзо, знам дека и сакате брзо да возите. 120-150 најавивте на самиот настан. А кажав, јас не возам и затоа не знам колкава е голема брзината. Мислам дека 120-150 е најмнога, може има и повеќе брзини. Не ги познавам ни колите и си некој ке речи, со каква кола те возе, не знам, голема беше, убава. Јас такам да кажам дека е голема или мала, а не знам марките. И тоа не ме интересира. Еве, пред два дена на манифестацијата Златна Бубамара добивте плакета за животно дело. Да. Требаше многу порано да настапиме на Златна Бубамара, а сега не дошло денот еве за животно дело. Животно дело е убаво признание. Меѓутоа, како да го гледаш крајот на животот, како да ги одбројуваш годините, малку е и тажно. Имавме одличен настап со Ефто, ке го гледате на телевизиите. Јако сме возрастни, меѓутоа и него и мене не држи се уште гласот. И беше навистина еден преубав настап, една преголема сцена, цел спортската сала преполна. Одамна нема такви настапи во Македонија, бидејќи универзална не е уште готова. И остана само тоа место, а таму е поретко да се настапи. Незадоволство е да се настапи на таква голема сцена. Добивте, значи, плакета за животно дело. Вашите музички, вашиот музички талент го откриваат во второ одделение. Да. Тогаш и ја откриваат и вашата позитива, која што и ден денеска не е згаснат. Точно така, само што во второ одделение, мојата наставничка, која беше една многу и убава и многу паметна, ајде вика да пејате сите деца, јас почнав да ја пеам. Креке-ке, креке-ке, во вир крекат жаби две. Креке-ке-ке-ке, креке-ке-ке-ке. Значи, закрекав со таа песна, бев откријана како талентирано дете и добивав стално песнички. На крајот на годината ме носеа од едно одделение, од прво, второ, трето до осмо одделение. Дори мојот брат, кој што е постар, се страмеше, пошто тој ќе седи сега во поголемите класови, мене ме носат малечка да пеам, тој се срами. Значи, такви таленти кога има, се препознаваат. Јас сега на Бубамара пееше една девојче Ана, само што почна да пее на пробата, јас се најжив, одма го препознав и го прегрнав и викам, од тебе ќе биде голема пејачка. Во уметноста ништо со сила не можеш да направиш. Значи, мора да ти дари, не до Боже, тој дар. Јас сум многу благодарна што ме благословила со тој талент, што можам еве да ја ширам таа енергија позитивна на народот. Ке откриете која е тајната за ваквиот изглед, иако долги години сте на музичката сцена? Изгледот доаѓа од душата. Ако душата е нахранета, ако е богата, тоа излегува и на ликот. Ако е празна душата, и ако е полна со гнев и со омраза,
со суета, со јасом кој знаеш, јасом кој сум. Тоа сето се слика на лицето, тогаш изгледаш и повозрасен за годините и непријатен за околината. Еве што прави Блага во овој момент покрај тоа што добива плакети на манифестации. Јас сум нонстоп во движење, нонстоп имам обврски, внуките подпорасна, меѓутоа сега те имаат работи кои што не можат сами да ги решат, доаѓаат кај баба како да постапат. Кои помагате вие? Јас многу им помагам, ги воспитувам како моите деца што ги воспитав, да се скромни, да се едноставни, да се на земја, да се вредни и да се дружат со такви деца кои што одат напред, кои што не се раскалашни, него се скромни и јас ми е многу драго што се направи од пат. И сум, ме прави тоа многу среќна. Може да ги поздравиме нашите гледачи со некоја песна вака во живо за крај? Од љубов треба да се живе, ко секој следен момент да е последен. Знам, Господ гледа и одлучува. Грам среќа брдо тага се заслужува. Мојата порака е, верувајте во Господ Бог, во Создателот. Се е полесно кога го имаме Него за пријател. Ово го кажувам од мојото искуство. Не сум била ни нешто посебно, ни нешто паметна, него секогаш сум се молела на Господ да е со мене.